Втора лекция. Втора най-битна лекция. Втора най-битна лекция за корумпиран професор. Што е индекс? Односно индекс и негова примена. Што е индекс, колега? А книжка за оценки. Тоа е твоја лична штедна книжка, бе, брат. Значи, тоа не е обична хартија. Индексот е хартија од вредност. Значи, ќе ти дадам конкретен... Значи, знаеш ли ти како е измислена штедната книжка? Ајде, молим. Први е измислен индексот, добро. Па митото и кој ги споеш тие две добиваш штедна книжка. Значи, индексот е штедна книжка. Еве, на вас да ви појаснам, значи, ајде. Индексот е штедна книжка. Од прва. Да. Е, сега, еве ќе даваме конкретен пример. Јас сум професорот, ти си студентот, доаѓаш по 17-ти пат да полагаш. Ако паднеш овој пат, добро, губиш право на школување, на све губиш право. Треба да се само убиеш. Ајде. Добар ден, професор. Добар ден, поведи седи, ајде. Добре, ја те по 17-ти пат доаѓам. А маме да му мајка да толку ли си глуп? Не, па... Па не, професоре, ја... целиот материјал, скриптот што ми ја дадете, целата е на памет, ја знам, се знам. Све ли научи? Се научи. Не е битно што си научил, што си разбрал од овие 17 пати. Се тоа... знам, се. Добро, ајде, сега ќе видим, ајде влечи прашање. Ајде така, што е првото прашање? Првото прашање е, што е образование? А, така, многу во прашање. Што е образование, колега? Овака сеја. Образование е... тоа е систем каде е што... Не е тачно, не е систем. Друго? Друго? Дај, ајде, мала, ајде, молим те, побрзо, има други тука, чека. Тоа е, значи, тоа е систем на вредности... Вредности? Вредности, така, имаме напредок, добро е тоа. Вредности, какви вредности? Станува збор за интелектуални вредности. Какви интелектуални вредности? Не, зебај. Какви вредности? О, професоре, мислам дека е интелектуални, од кај да знам се. Не е интелектуални, дај друго. Помош? Два збора. Првиот збор. Вртење книга, знаење. Мок, тоа е идеја. Сила. Знаење, сила, мок, нешто. Знаењето е сила, знаењето е мок. Деве да му во мајката, ви го исправа мозокот тие кампањите да му во мајката. А не е тоа? Не е тоа. Какви вредности, колега? Бизнис вредности. Образованието е систем на бизнис вредности, колега. За малку ќе го погодиш. За малку да, ќе го погодиш. Жими. Добре, ај второ. Жими дело ти мито ќе го погодиш. Ајде сега. Второ прашање. Второ прашање, влечи. А, така. Шо е второто прашање? Шо е индекс? А, така, колега, шо е индекс? Сега учевме скоро, шо е индекс? Индекс, вака, па добро, тоа го знам. Индекс е книжка за оценки. Не е тачно. Друго? Дебе да му мајката се учат. Може ли помош праша публиката? Ајде праша публиката, ајде. Ајде, значи тестерчињата, ворачињата што ги немате, значи идеме конкретно прашање. Колегата многу му е битно, значи одиме со што е индекс под А, индекс под Б, индекс под В, што една книжка, ајде мола, имате 10 секунди. Заврши времето, колега, дали сакаш да го чуеш одговорот? Сакам да го чувам, да. Значи, еве го одговорот, 100% е одговорот од публиката, значи индекс е штедна. А, така. Дали тоа е твој конечен одговор? Мој конечен одговор под В, штедна книжка. Ала, да ти е колега, честитам. Да, браво, да. Шо плеска да чека, уште едно прашање има. Е, не, толку, не ли? Влечи прашање. Ајде, извлечи го. Извлечи го, друго сум го извадил прашањето. А, така, е, така. Последно, трето, последно и круцијално прашање за твојата иднина. Дали ќе преживеш или ќе се самоубиеш, сега ќе дознаеме, да не ти дое многу вака, наеднаш ќе те прашам од околу 500 евра имаш ли? Тебе те прашам, не ме гледа така, бледо, не постове прашање, одговори 500 евра имаш ли, по да, имам, под Б, немам, по три, ке се позаймам. По да, имам, под Б, немам, по три, ке се позаймам, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Знам, по да, имам. Браво, честам, колега! Алава ти е! Алава ти е! Ајде, уплати тука. Уште едната книжка, ајде, уплати. Е, алава ти е. Е, така, фала. Честитам. Ја, за крај на емисијата, ја сакам се заблагодарам на спонзорите, на мами и на тате, шо ме спонзорира, шо родива квот теле како мене. Алава ти е. Шо имат пари за своето теле.
И много и фала на публиката, они много ми помогна, стварно, алал да е, бива ги. И мене ми е много драго, шо учествувам ова и вашиот квиз, шо се вика, кој професор сака да биде милионер? Благодарам, колега!